Благодарам. Па, дефинитивно Фигурела, бидејќи имам таков притисок, што од работата, што Фигурела индиректно, па и директно. Бидејќи многу патувам, пред 12 години ја сретнав Фигурела на едно од патувањето, ја практикував на себе си и така дојдов до желба да ја донесам тука, да ми биде блиску за чисто самата да се одржувам. Фигурела, третманите на Фигурела се многу ефикасни за целулитот, меѓутоа донесовме и еден апарат ендосфера кој што е исто така многу добар за целулит и веќе од првиот третман се гледаат придобивките. Имаме сега солариуми, најнова генерација на солариуми со колаген, ендосферата, масажи и Фигурела третман. Па Фигурела, третманите Фигурела за слабење се тие што најчесто се користат и веќе долго ги работиме, 12 години. Ова се некои новитети што ги донесовме, се користат, меѓутоа ќе видиме со текот на времето како ќе биде. Станува збор за еден предизвик кој што се вика Биди фит до лето со Фигурела. Една добитничка ќе добие третмани Фигурела, ендосфера и се тоа што го имаме, нели, во салонот. Наташа, во слободно време тренирам, се дружам со пријателите, се забавувам, тоа ништо посебно. Значи, лицето го негувам претежно со јапонска козметика, ја користам козметиката на Sensai. Не сум многу дисциплинирана, меѓутоа користам дневна, вечерна нега, најнормално, ништо посебно. Па се трудам да се хранам здраво, не дека некогаш не забушавам, меѓутоа генерално се хранам здраво. Па не сум против естетски корекции. Глупаво и чудно ми е кога е тоа претерано и не ми е воопшто симпатично, меѓутоа ако нешто има потреба да се направи, да се подмлади, да се дотера, да. Сите патувања ми се подеднакво мили, меѓутоа како град, на пример, еве да речеме, го сакам Лисабон, е најубав, Тајланд за природа, за забава, Азурна обала и Сен-Тропе и Дубаи тука. Ау, имам многу планови, 50% да ми се остварат, ќе бидам задоволна, ама тоа ќе го кажеме отпосле, кога ќе бидеме пред остварување на план.